Добар ви ден, може ли кратка анкета? Може, повели. Центарот за рангирање на светски универзитети ја објави својата листа на најдобри 2000 универзитети во светот, на која што нашиот универзитет Свети Кирил и Методи од Скопје се најде на 1990-тото место. Што ќе кажете за тоа? Што да кажам, тоа се глупости. Да ви кажам, јас сум професорка на електрофакултет и најмалку 10 студенти работат по Швајцарија, Германија, Австрија, земаат јаки пари. Кажете ми кој ќе вработи некој човек ако нема добро образование? И плюс една друга работа да ви кажам, они земаат јаки пари. Еден мој студент зема 5 мои плати. А добро, тогаш која е причината што сме толку ниско рангирани? Они не мразат, љубоморни не сме, затоа што сме квалитетни и знаеме да направиме од пиле млеко. Дечко, една друга работа да ти кажем, и тоа малку пари ние што го взимаме од државата, со него знаеме да направиме чудо. Нашето образование е струја без кабел. Фактички на батерии. Абе, ајде, бръкни си работа, бе, на батерии. Целосно изгоре службениот автомобил на директорот на затворот Идризово. Ваш коментар. Па нон-стоп горат ова автомобилите на овие функционери од затворот Идризово. Пред известно време мета беше нели автомобилот на командирот. Лани беше запален автомобилот на заменик директорот на затворот. Подоцна гореше и автомобилот на некој од чуварите од затворот и така. А причина? Па не ја знам причината, единствено што знам е дека треба да се префрлат на возење точак. Иди запали точак да те видам. А бехте ли ЕНКА бара 4000 градежни работници? Ево, некои други времења ова ќе беше топ вест. Ама сега Синдикатот на градежни работници одма реагираше дека нема шанси во Македонија да се најдат 4000 градежни работници. Сите киднале во странство некада. Тешки времења, другарчиња. Нема рачиња за коридорчиња. Извинете, господине, дали може кратка анкета? Седиме, седи, заедно ќе чекаме автобус. Ако ми дојде, прекинувам, да знаеш. Така. А што се однесува до уставните измени, гледам светло на крајот од тунелот, рече Таравари. Што ќе искоментирате за тоа? Е, па види се, Таравари и Меджити, ако го лапнат ова место во председател на собранија и уште 7-8 министри, они више ни тунел нема да гледат, бе. Све ќе им биде росна ливада. За председателката Силјановска и за клетвата, што ќе кажете? Браво! Значи, браво за госпоѓа председателка. Јас сум воодушевен од нејз. Кажи ми ти, кој наш председател до сега предизвикал толку многу галама и тоа првиот работен ден? Никој освен наша Гордана. Абе, Грција почна да кубат коси. Кинат тие преспанските договори у собранија кај нив. Бугарија, не знам више, полудеа на чисто. Брисел кука. Американци ме откачија. Браво за наша Гога, бе. 5-0 ги тепа сите. Ве молам, таа не е Гога, току Гордана Силјановска Давкова. Па сега види, и ние сме Северна Македонија, ама она има чувство дека е тоа Македонија и си ја вика Македонија. Така да она е Гордана, госпоѓа председателка, ама ја имам чувство дека за мене е Гога. И не би го зима и тоа право. Јас сега само се надевам дека и Мицковски ќе продужи по неизиниот пат. Има цел свет да го зајабаве и ќе биде лудница од Македонија. Добро, ви благодарам, господине. Апот, ете го. Хајде. Поранишниот председател Стево Пендаровски се откажа од правото на државна пензија и реши повторно да се биде професор. Ваш коментар ако може? Епа, за разлика од Црвенковски и од Иванов, значи он ки си се врати на факултет. Епа добро, сега не стана наш председател, ама ете има добар слоган за на факултет. Нашиот даскал Стево, пака на билборди. Добар слоган, добар слоган. А прскањето за ларви од комарци доцни повеќе од месец дена. Што ќе кажете за тоа? Е, па значи пак ќе не грицкаат лето во комарци. Ништо тоа, ете, тоа е добра бизнес идеја. Да, јас ја подхитно ќе увезам еден шлепер со спреови против комарци и ќе ги шиткам во јуни, во јули, во август. И после тоа ќе си се збогатам. Со тие пари ќе си купам џип, со џипот ќе шетам низ светот, ќе одам по одмори, ќе отидам во Грчка, има да се изсунчам, има да станам црна рапина, па може ќе си фатам и некој англез, ќе си се омажам за тој англезот и он ќе ме однесе у Лондон да ме запознае со неговите. Ја после тоа ќе му родам две дечиња, машкото ќе се вика Крис, женското ќе се вика Јана по мајка ми и тоа е тоа. Да, ако треба кум, тука сум.